Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Димитар Ковачевски, почитуван министер за здравство, доктор Беким Сали, почитуван пратеник Миле Талевски, почитувани гости, граѓани и медиуми. Во изминатите две години преовладуваше ковид кризата и главниот фокус беше ставен на лекување на пациентите заболени од вирусот и решавање на проблемите со пандемијата, како финансиски, така и организациски. И покрај тоа, ние како болница успеавме да издвоиме средства и сили и за другите одделенија, па така пациентите со другите дијагнози не беа запоставени. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам најпрво на персоналот за нивниот труд, пожртвуваност и посветеност. Потоа на владата и на Министерството за здравство за брзите и безбедносни протоколи и насоки кои ја држеа под контрола целата ситуација со ковид кризата. Исто така им се заблагодарувам и на граѓаните на нашата општина, кои со својата совест и одговорност ги почитуваа мерките и се придржуваа на протоколите. И покрај тешките услови, болницата изминатата година испрати 30 доктори на специјализација, а заедно со општествено одговорните компании, на кои што искрено им се заблагодарувам и во името на персоналот, АД Витаминка, Тутунски комбинат, Гентерм, Конфи Ангел, Прилепска пивара, Ибопот, Гифтитекс, Салида, Тритекс и многу други, успеавме да обезбедиме опрема и апарати кои ни помагаат во секојдневната работа. Од оваа говорница сакам да им се заблагодарам и на поранешниот претседател на владата Зоран Заев и поранешниот министер за здравство доктор Венко Филипче, кои ни помогнаа во решавање на голем дел од проблемите со кои се соочуваме, а истовремено сум убедена дека и вие, како сегашни претседател на владата и како министер, ќе продолжите со поддршката кон болницата, како што покажувате и денес со вашето присуство на овој ден, кога ја пуштаме во употреба магнетната резонанца, обезбедена со средства од владата и Министерството за здравство. Магнетната резонанца е долго очекуван апарат за дијагностика и тоа го постигнавме за еден краток период и со заеднички успех за доброто на граѓаните на општина Прилеп и другите општини кои што гравитираат околу Прилеп. Општина Кривогаштани, Долнени, Крушево, Македонски Брод, Пласница. Тоа е достигнување кое значи доопремување на болницата, подобрување на здравствените услуги кон пациентите, подобра дијагностика, за кое знаеме дека секое раководство се има вложено и денес е гордо. Како директор на болницата, особено сум горда на целиот персонал кој што несебично се вложува во својата професија за да им помогне на пациентите. Оттука изјавувам дека ние како болница не запираме тука. Ќе продолжиме да инвестираме, пред се во стручен кадар, опрема и инфраструктура, заедно со владата, со Министерството за здравство и општествено одговорните компании. Се со цел за подобри здравствени услуги на граѓаните. Ви благодарам.